Супер кадар за да го започнеме. Благодариме. Вака и убаво е да се направи кадар на почетокот, за добар вовед. Видиш убаво изгледа? Ќе зборуваме за она што се случуваше во Софија, во Бугарија, за 38-то поред издание на Европското првенство во традиционално карате. Нашите македонски каратисти, тука од различни категории, сениори, јуниори и кадети, имаа можност да се надпреваруваат и да освојат дури 20 медали на овој шампионат, а со самото тоа во генералниот класман беа и трето место, односно Македонија беше трето место. До мене професор доктор Дејан Недев, кој што меѓу другото е тренер, но и председател на Европската федерација за традиционално карате. Дамата ни е Камелија Недев, тука ни е секако и Филип Недев и Григори Митов, кои што се каратисти и дел од мал дел, ќе речеме, од големата екипа која што имаше можност да се надпреварува во Бугарија. Добре ни дојдовте. Не сме се виделе одамна, Дејан. И честитки за сите овие медали, плакати и што уште не ни донесовте тука во студиото. Многу бројни се. И многу убав е звукот, ќе се согласиш кога ни тропкаа тука во студио? Како не. Да, верувам едно ваше секојдневие. Дејан, што се случуваше? Ти си председател, впрочем, на Европската федерација за традиционално карате. Што тоа значи за тебе и генерално за Македонија? И потоа ќе подраскажеме за она што се случуваше, се разбира, во Бугарија. Честитки за мандатот. Ние со се велиме дека тој мандат носи една сигурност за карате заедницата и една стабилност и промоција, вклучувајќи ги секако и овие млади момци и девојки, и вистина ќе ти заблагодариме. Мислам дека колку јас и Цеце работиме низ медиумскиот простор, некој кој што ни е можеби пример за каратето или синоним си дефинитивно еден од ретките мајстори. Благодарам. Најпрво сакам да се заблагодарам до вас за поканата да учествуваме во вашата емисија и да ги поздравам вашите гледачи. Па што представува, значи таа функција представува голема обврска за мене, бидејќи можам да кажам дека на оваа позиција доаѓам после познатиот светски признат и карате учител и председател, беше повеќе од 30-40 години, тој е професор доктор Владимир Јорга, кој за жал е покоен, пред 2 години почина. Значи јас доаѓам токму на неговата позиција и имам една голема обврска да го продолжам, значи континуитетот и патот на развој на традиционалното карате во Европа. Исто така, значи седиштето на Европската федерација долги години беше во Милано, Италија, и од 2024 година е префрлено во Скопје. Додека трае мандатот со Дејан Недев, така? Да, значи покрај овие обврски кои што ги имам како тренер и исто така и меѓународен судија, ова ми се дополнителни обврски кои што јас како председател, значи мора да ги организирам сите оние членки на Европската федерација во традиционално карате, да закажам состаноци, организација на целоној календар на активности кои што секој месец има по некој меѓународен настан, дали е семинар, дали е некој симпозиум. А и цела логистика на истите. Да, европско првенство, значи секоја година имаме европско првенство, така да во контакт сум со сите наши членки кои што ги има 23 земји членки во Европа. И мора да кажам дека и овој шампионат кој што го организираше Бугарската федерација, исто така и ние бевме вклучени као Европска федерација во организација на овој шампионат. И можам да кажам дека беше организирана доста успешно и имаше за одбележување тоа што настапија најголемите велесили во европското традиционално карате, како што се една Италија, Полска, Романија, кои што во континуитет се во врвот, тука се вмешуваме и ние, затоа што нашата репрезентација е подмладена, можам да кажам, но јас се надевам дека доколку продолжат овие наши млади надежи со континуирано вежбање, редовно тренирање, дека и во повозрастните категории исто така ќе бележат високи резултати. Значи во Софија точно на 4 и 5 јули се одржа првиот ден Европскиот куп за деца од 6 до 13 години, каде што ние бевме најбројни, можам да кажам 26 деца на стапија. А генерално вкупно колку учествува Дејан од кај нас? Од кај нас со колку од кај нас настапивме со 32 надпреварувачи. Значи, кој што кажав, најмасовни бевме во категоријата деца,
а вториот ден се одржа европскиот шампионат од кадетска до сениорска конкуренција. Тука имавме 8 наши надпреварувачи. Најповеќе се истакна Матеј Мангаровски и Камелија Недев во кадетска, јуниорска и во сениорска конкуренција. Исто така и Матеј Јарчевски доста добри резултати покажа, а кај децата најуспешен беше Филип со освојување на 5 златни медали во поединечни во екипни дисциплини. Исто така Григори беше заедно во тимот со Филип. Така да генерално сме презадоволни од овие постигнати резултати. Не се први, ние во континуитет бележиме вака високи резултати и медалите се многу затоа што ги покривме скоро сите надпреварувачки дисциплини во поединечни во екипна конкуренција. Нигде не изоставивме дефинитивно да видиме дел. Да, ние се подготвувавме во континуитет 3 месеци, значи секојдневно имавме тренинзи. Последниот месец дена, значи во мај месец и во јуни имавме и по 2 тренинга дневно, имавме подготовки за време на летниот камп во Грција, кој што беше од 14 до 19 јуни. Така да бевме максимално фокусирани на ова надпреварување и затоа и се вративме со овака голем број на освоени. Имам чувство дека ништо не може да прекоси на каратето. Колку и да има предизвици во некој дел од спортот, да има некаква трансформација и метаморфоза, каратето останува една традиција, континуитет. И вистина можеме да кажеме дека од осамостојувањето на нашата земја не постои календарска година да не правиме некакви триумфи на Па да, тоа е поради традицијата која што ја имаме во овој спорт. Значи, познато е дека карате, постојат неколку типови на карате во светот, не само кај нас, но ние, нашата федерација е основана 1990 година, значи од осамостојување на нашата држава, учествуваме редовно на сите меѓународни шампионати, овие што се најзначајни европски и светски, така да континуитетот си го прави своето. Во почетокот секако, значи, не освојувавме волку медали, значи беше многу тешко. Се создаваше веројатно сцена, стабилност некаква, бидејќи во почетоците, тие 90-ти години немаше надпревари за деца, имаше само надпревари во сениорска конкуренција, така да ние како кадети, јас се сеќавам на моето прво учество 93-та година во Торино, Италија, со мои 13-14, неполни 14 години настапив на сениорско европско првенство и за мене беше успех тоа само што настапи. Како не? Значи тоа ми даде поголем мотив да подосна во мојата возрастна категорија кадетска и јуниорска да освојам резултати. Така да затоа кажав континуитетот е многу важен. Значи они како деца чим освајаат сега медали на меѓународен план, доколку продолжат со такво темпо, они со гаранција ќе освајаат и на повисоките категории. Нешто слично како и во твојата историја. Пред да одиме да ги прашаме и нив како репрезенти, ме интересира, препоставам дека во јавноста често се меша спортското и традиционално карате, меѓутоа самото традиционално карате е една филозофија, барем и од оваа страна кога го обсервирам, што подеднакво ги развива техниката, карактерот и самоконтролата, не само надпреварот и резултатот. Што е суштинската разлика која што најчесто не ја разбираат, можеби, оние кои што го гледаат? Па вака, значи самиот збор традиционално кажува дека тоа е оригинално право карате, кое што за прв пат потекнува од Окинава, па после од Окинава е пренесено во Јапан и од Јапан се шири низ целиот свет. Така да во почетокот сите надпревари кои што се држаа во традиционалното карате. После тоа настануваат... Кога се промените? Промените се таму после второто светско првенство, кое што се одржа во Париз, Франција, 72 година. Значи имаше недоразбирање меѓу јапонците и европјаните, така да на тоа светско првенство има настанато некој раскол поради и некаква дискрепанција судењето. Така да после тоа јапонците одлучија да формираат да си продолжат со традиционалното, а проевропските земји како што се на Франција, Шпанија, Италија, тие одлучија да продолжат со некакви модернизирани правила и сето тоа со цел да... Го почитуваш тоа можеби како една промоција или сепак... Па не, тоа се трендови кои што ете така се неминовни веројатно. Да, се неминовни, но филозофијата на традиционалното карате е пред се
Тоа е боречка вештина. Значи, ние традиционалното карате го практикуваме пред се како боречка вештина, а после тоа како спорт. Значи, од боречката вештина се формирани надпреварувачки правила, кои што се базираат на суштината на борилачката вештина, така да има големи разлики и во надпреварувачките правила и во надпреварувачките дисциплини. Во традиционалното карате постојат дисциплини како фукуго, која што е комбинација на кате и борба. Исто така има една уметничка дисциплина, ембу се вика. Тука се демонстрираат сите оние забранети и опасни удари во каратето. Значи во каратето се изведуваат сите удари и блокови со сите делови, испакнати делови на телото, така да тие се, кога станува збор за спортската борба, од безбедно се изфрлени, но сепак за да се покаже убавината на каратето и вештината, се застапени токму во оваа надпреварувачка дисциплина ембу, која што е многу атрактивна за публиката и тоа е као една кореографија во, например, во уметничкото лизгање. Како метафора што ги послужило, да речеме. Што поатрактивна е вежбата, толку повисоки оцени добиваат надпреварувачи. Го знаете ембу? Го познавате како техника, да? Вистина? Да. Со Марко Мангаровски. Прекрасно. Ајде раскажувајте за искуството сега. Камилија, како си помина, овој пат ни споменаа дека веќе не се надпреваруваш како јуниори, туку во категоријата кадети, што значи дека си веќе малку поголема. Тоа се нови предизвици, предпоставувам. Како си помина на овој шампионат со оглед на тоа што се врати со многу медали? Да. Па супер, ние одлично си поминавме на надпреварот. Имаше многу силна конкуренција со многу квалитетни надпреварувачи. И тоа е исто така многу голема мотивација за нас да се спремаме уште повеќе, да тренираме многу повеќе за следните надпревари. Имаше некој пораз или се беше? Да, имаше, кај мене имаше во Фукуго, во финалот. Да. Добро, како гледаш на поразите, бидејќи во спортот ти се составен дел од истиот, меѓутоа и генерално се составен дел од животот. Тоа го зборувавме утринава со Марко, колку спортот се учи на многу работи, на многу животни лекции. Па, не знам, ете поразите, Седна тоа лекција ме мотивира уште повеќе да вежбам, уште повеќе да се спремаме, нели многу. да работите на себе. Кој совет најмногу ви одзвонува од професорот Дејан Недев пред да излезете на рингот? Искрено. Што ви доаѓа, нешто што ви доаѓа прво на мисла? Па прво да дадеме се од себе и после тоа, нели од поразот, ако се деси поразот, да не се откажуваме. Григори, Филип? Исто. Да? Да. Ајде, Григори, кажи ни ти како си помина во Софија? Што Јас со Софија си поминав искрено многу убаво. колку медали освои? Да, јас освоив 5 бронзени медали во 5 различни категории. И мене ми беше, нели имаше јака конкуренција од сите држави, имаше ширум цела Европа. Мене ми беше тешко, имав и јас, нели, пораз имаше и во мојата категорија, но Филип победи и тоа го прави него многу добар. Он е најдобар од, нели, нашата категорија 12 до 13 години. И јас сум многу среќен, но и ова што ја го освоив тие 5 бронзени медали ми се исто така и поттик за поцврсто и посилно да вежбам на тренинзите за да се спремам за идните европски и светски првенства, да. Колку убав, Филип, пријател имаш и колега да тебе, колку убаво ти го потврдува фактот дека си најдобар. И тоа е пријател што треба да го чуваш секој пат во животот, да знаеш ретки се тие мигови. Затоа се заедно екипа. Затоа сте заедно. Значи твојот другар да го слави твојот успех. Ајде, Филип, не биде толку скромен, кажи ни, освен убаво што си поминаш, што друго се случуваше? Против кого се надпреваруваше? Кој ти беше можеби најголемата конкуренција, најтешкиот противник против кого требаше да се покажеш во најдобро светло? Па јас се надпреварував во истата категорија со Григори. Имаше многу добри турци кои што вежбаат цврсто, во борби, во кати вежбаат цврсто. И многу беше голема конкуренцијата. Против кого рече најмногу? Против турците беа најконкурентни? Да. И
Така. Се подготвувате сега за нешто следно или ќе се оди малку на одмор да се Па земе? сега се Има подготвуваме едно светско, сега во Светски Словенија во куп, октомври. Словенија. О, супер. Кога ќе биде тоа? Октомври. Крај на Втори октомври. Тоа значи повторно интензивно ќе се ќе се надпревару, односно подготвувате за она што ве Да, очекува. овие, Да. да кажам дека овие надпревари се многу добри за нив, бидејќи една е конкуренција тука кај нас во Да. Македонија, друга конкуренција е надвор. Именно, така е. Така да овдека они меѓу нив се надпреваруваат, се знаат, се познаваат, сака си ја знаат Ке се поштаат, конкуренцијата. можеби, ке се нешто. А на овие европски светски надпревари они од поразот учат. Значи ќе видат подобри од нив, ќе ги мотивираат, значи ќе добијат уште поголема желба. Јас и тоа им го зборам и на родителите. Значи да, они се млади, но започнаа многу рано да се бават со овој спорт и оваа вештина. Значи сите вежбаат повеќе од 5-6 години и сите се носители на црн појас. Браво. Така да Колку добро звучи црн појас. Така да, они црниот појас им е голема обврска. Така да ја им кажам, значи вие од кога ќе го се положите, кога ќе се стекнете со црниот појас, вие токму тогаш навлагате во тајните на оваа вештина и спорт. Значи тек од после положување на црниот појас, они го почнуваат да го учат вистинското карате. Мудроста на Дијана, каратето. тежок е патот да се стигне до црн појас. Па да, значи за да Еве, имаш Григори. право да Така, тежок е. Григори тежок е. оваа година положи на летниот Црн камп. Да. појас треба да се знаат Што се треба? трикати, треба да се знае техника, треба да се знае и борба и нели веднаш после полагањето мојот сенсеј Венцислав единствениот мислам 10-ти дан во Скопје, Македонија, тој има на листа и он таму запишува и од се зима пресметка и од надпреварот, односно семинарот после полагањето за црниот појас и за време на полагањето. Колку време се подготвуваше ти, Григори, за полагањето на црниот Па појас? треба најмалку една година да се вежба за црниот појас. Значи он вежба веќе 5 години, така да после 5 години он Јасно. Успеал да го... успеа да го исполни критериумот за да го положи А тек Филип црн и појас. Камилија, после колкав временски тренинжен процес, успеавте да го добиете црниот појас? Па различно, например, јас сум втори дан, они се први данови. За први дан тренер нели да си има една година стаж, а ја чекав 2 години за да го положам вториот дан. И потешка е нели техниката. Да, како се наголемуваат степените, дановите, така и стажот И се јасно. наголемува, да. Баш како едно наследство кое што го наталожувате. Дејан, во карате постои една изрека што често ја слушаме нели години, најголема победа е победата над самиот себе. Така. Колку тешко денес во време на брзи успеси и моментална сатисфакција кај младата популација, млад човек знае да ја разбере оваа филозофија на самата изрека. Па видите, ние како тренери, значи пред се треба да бидеме големи педагози и психолози. Значи тоа се Особено со работи овие за денешни деца. генерации. Се И работи тука за се деца потврдува кои моментот што дека и вие сте дел од воспитниот процес. така, да. На некој начин. Кои да. што се многу чувствителни, многу искрени. Значи мора пристапот кон нив да биде многу искрен, да најдеме начин како да ги мотивираме и во поразите од поразите да излечат, да бидат Понека лекција, да. уште посилни да излезат, за да јас сум им кажал, значи јас сум имал моменти кога сум сакал да се откажам од спортот. И тоа исто како например, еве, правам споредба со финалето измеѓу Аргентина и Шпанија. Значи еден Меси, значи таков спортист и на залез на својата Се кариера. загуби во својот карактер. Има не знам што се постигнато случи. све, Да. нема што нема постигнато, колку али една- најмногу боли тоа, значи врвот, значи сепак историјата ја пишуваат најдобрите. Така да и јас многу пати на европско и светско сум губел во финале и тоа сум бил оштетен од судиите, но ете така и наетот, можам да кажам и упорноста ме довела да продолжам понатаму и да освојам све што можеше да се освои во традиционалната. Ова што професорот Дејан Недев го кажува, има една изрека killing with kindness или Да.
Противете со љубезност, значи или убите ги на сцена, ајде вака малце тежок зборот, меѓутоа така велат. Со љубезност се околу светот така да му прекосите. Камиле, ти заокружи една, ајде ќе кажеме, детска фаза од своето карате, сега официјално влегуваш во една нова календарска претпоставам дека сезона, што би значило тоа за една дама? Па, за мене тоа значи многу. Мислам, прво тоа значи дека треба многу повеќе да вежбам, да се спремам, нели, веќе категоријата се пак појака и помасовна од кај децата. Јас сум во кадети. И во перформациите знае да биде сега веќе покомплексна? Многу е појака конкуренцијата, многу квалитетни. Многу поизоштрена конкуренција. Да кажам за незе, она многу трагично ги сваќа поразите. Јас, за разлика од незината братучетка, која што исто така вежба незина генерација, братучетка и не се замарва, победила, изгубила и дури она секогаш плаче. Значи, ја не можам, со незе ми е најтешко. Значи, со моје дете, ви верувајте, ми е најтешко. Или како тренер? Па секако. Значи, ја со другиве што не се мои деца, ми е многу полесно да ги и мотивирам и да ги убедам и да ги разубедам дека не е последно надпреварување, дека следат поише надпревари. Да. Али со незе ми е многу тешко. Значи тоа, затворање во соба и така ти треба време. Па не, ќе се поплачам. Добро, Јас нема едно 3-4 сати таму става и тогаш не ме чепкајте, така? Ама тоа е многу голема мотивација за мене, да вежбам многу. Карактер е во прашање. Природен процес, веројатно како што тебе ти деца создава некаква тоа се емоции кои што треба да се исфрлат од нас, така и така женски ве се разбираме. После glowing. Полесно е. Нели? Се е поинако. Филип исто така е, ама он него побрзо му поаѓа. Така. Значи Он Филип кој ќе изгуби е љут многу, ама така 10 минути. 10 минути и после тоа. После многу мотивиран. Супер, фала ви многу, споменав ова е мал дел, голема е екипата, многу се бројни каратистите кои што учествуваат. Да се прашувавме со Цеце, прости на дигресија, дали можеби ова е од поголемите триумфи можеби во историјата на каратето? Јас знам дека постојано имате триумфи воопшто карате, еден од поголемите резултати во нашата историја, 20 злата, така ќе кажеме? Да, само во 20 медали, само во кадетска, јуниорска и сениорска конкуренција, а децата освоја вкупно 58. Во сите подеднакви категории што рековте. Да, првиот ден. Одлично. Да продолжите и понатаму и да се подготвувате за она што следува, а го наговестивте дека е за многу скоро, па со почеток на новата сезона ќе ги славиме, верувам, и новите спортски успеси, поточно успесите во каратето. Фала ви многу на сите. Има една работа што нас ќе ни остане во меморија, тоа е дека вие вистина имате љубов и поддршка како другари, и тоа така да остане. Затоа што во свет каде што и вие сте сведоци дека има многу насилство, особено помеѓу вашата популација, ова е начинот да му прекосите и да му кажете не на насилството. Договорено до следно наше гледање? Да. Благодариме уште еднаш. Ќе се видиме пред Словенија уште еднаш. За поддршката која што многу ни значи. Камилија, плачи си кога треба да се плаче, тато е тука, а ние и така ти даваме поддршка. Така е.